slipping down the street. Think about the shoes upon your feet today. It's a magic world when your toes uncurl. Sh-sh-sh-shoo-be-bop-be-doo-be-doo. Sh-sh-sh-shoo-be-bop-be-doo-be-doo. Sh-sh-sh-shoo-be-bop. Волшебни чевлиња. На чај во Малата куќарка. Веќе е 3 часот напладне, а во Чевлинград тоа е време за чај. Во Малата куќарка, Чарли е многу зафатен. Секој момент треба да му дојдат гости. Најпрвин ги израмни струганиците, потоа ги избриша кутиите за магичните трикови и ја посла масата за чај. Еј, леле, само што не стигнале. Еве ги гостите на Чарли. А, така е тоа. Глупав клоун има глупаво ѕвонче. Чиста глупост. А, само момент, нареднику. Љубезно од Чарли што не покани на чај. И сакам нешто да ми ветите. Без навредливи забелешки, може ли? Добро, ветувам. О, добре дојдовте. Повели, Чарли, свеж подарок од мојата градина. Ао, прекрасно. Многу ти благодарам, Маре. Чувствувајте се како дома, ќе го подготвам чајот. Ао, колку вкусно изгледа. Ао, чекај, Маре, да пробам едно од овие прекрасни. Нареднику, како се однесувате? Тогаш се појавува Чарли, носејќи најнеобичен чајник. Леле, Чарли, каков е овој чајник? А, ова е чајник за четворица. Измислен од еден многу смешен и умен клоун со моето име. И најголемото изненадување, Чарли наполни четири шолји чај, сите во исто време, без да истури ни капка. О, добро сторено, Чарли. Ова е најумниот чајник што сум го видел. Во меѓувреме, наредникот открива дека неговиот чај не е обичен. И додека Чарли се преправа дека не знае ништо, Маре наоѓа пластичен пајак во нејзиниот чај. А Скитко се обиде да изеде гумен сендвич. Ах, пак некој од твоите трикови, Чарли. А, па зошто се клоуновите? Без гајле. Сѐ друго може да се јаде. А, на тоа, чевлињата навалија на храната што им ја изнесе Чарли. И дури да трепнеш, чиниите беа празни. А, вкусно беше, Чарли. Многу ти благодарам. А, нема зошто, Маре. А сега да ви го покажам мојот последен трик. Најпрвин да исчистиме масата. Ау, умно е да се избегне миењето. А ќе ми ја позајмите ли шапката, нареднику? О, секако не. Со војничка униформа не треба да се служат клоунови. Те молам, нареднику. Немој да бидеш расипувач на забави. Добро. Но те предупредувам, Чарли. Само ако... Сетете се на ветувањето, нареднику. Продолжи, Чарли. О, успеав! Оф, каде ми е капата? О, што ќе речете за ова? Сите ракоплескаа и поздравуваа. А на крајот, дури и наредникот. Понекогаш навистина не знам зошто пречам, глупав клоун.